проследувајќи ги судбините на членовите на првиот Президиум на АСНОМ. Пред се на оние кои дојдоа во судир со официјалната линија на Политбирото, на Централниот комитет на КПЈ и на проигословенската струја на македонската политичка сцена, неминовно е да се осврнеме на уште неколку историски личности, кои секоја на свој начин оставила траги во темелите на создавањето на современата држава. Емануел Чучков, Кирил Петрушев, Богоја Фотев и Венко Марковски. Тие имаа различни животни патеки, но сите беа тргнати од политичката сцена. Емануел Мане Чучков е роден на 14. ноември 1901 година во Штипското Новосело. Основно и средно образование завршил во Штип и Скопје, а студирал на Филозофскиот факултет во Белград и Скопје, каде дипломирал во 1925 година. Докторира по Втората светска војна на тема од областта на географијата и станува првиот доктор по географија во градот Штип. Во 1929 година го положил професорскиот испит и отогаш ја споделува судбината на најголемиот дел македонски интелектуалци, учители и професори, кои биле одстранувани од Вардарска Македонија и испраќани на служба во различни делови на Кралството Југославија, се со цел македонскиот народ да биде обезглавен во недостаток на школуван кадар и така полесно србизиран. Во текот на Втората светска војна бил поставен од страна на бугарските власти за директор на гимназија во Скопје, но набрзо е оклеветен дека е поранешен српски кадар, поврзан со компрометирани комунисти, особено заради неговата семејна поврзаност со Лилјана Манева, експонент на михеловизмот и така натаму. Сепак и во таквата ризична ситуација, Чучков активно учествувал во подготвување терен за свикување на едно македонско народно собрание. Во август 1943 година станува член на акциониот Народно-слободителен комитет во Скопје, во кој беа и други подоцнежни асномски дејци, како Лазар Соколов и Кирил Петрушев. Притоа, Анок застанува на ставот дека во текот на војната, Македонија не смее да изгуби шансата за обединување, кое како став не беше прифатливо за југословенската линија, односно за комунистичката партија на Југославија, која се бореше за федеративно преуредување на Версајска Југославија, а кое дојде до израз и во манифестот на главниот штаб на НОФ и ПОМ. Тој став на југословенското воено и партиско раководство беше, така речеме, предмет на расправа, поширока расправа кај нас во Македонија, посебно во однос по тоа прашање и искажувањето на интелектуалната група кај нас, од една страна граѓанска интелектуална струка и другото партиско трководство, кое што беше за спроведувањето на југословенската линија и другото кое што сметаше дека македонското прашање не може до крај целосно се реши само во рамките на Југославија. Тоа значи тие да се застапуваа за едно сеопфатно, односно не сепаратно, туку интегрално решавање на македонското прашање. Како директор во Женската Скопска гимназија, 1944 година, Чучков се приклучува во партизанските редови. Во истиот период беа поканети повеќе македонски интелектуалци и политички афирмирани личности да заминат на слободната територија во Кумановско и да се вклучат во создавањето на македонската држава и нејзините институции. На 30 април, на прошириениот состанок на Иницијативниот одбор за свикување на АСНОМ, Чучков станува еден од подпредседателите на тоа тело, заедно со Бане Андреев. Како член на тричлената делегација, избрана на 6. мај 1944 година, заедно со Методи Андонов Ченто и Кирил Петрушев, Мане Чучков заминува на островот Вис. Но, таму мора да чека долго, зашто во тоа време Тито имаше разговори не само со русите, туку имаше разговори со грчкиот представник, кој реагираше, дозна за доаѓањето на македонска делегација, во која учествуваа Ченто, Петрушев и Чучков. А разбра исто така за барањата на Националниот комитет за и перспективата на Македонија. Во истото тоа време дојде представникот на југословенската влада во бегалство од Лондон, Шубашич,
што потоа беше вклучен во југословенската влада, кога беа заедно, кој пак никако не можеше да се помири со тоа дека Македонија како одделен субјект се вклучува во Македонската федерација според решенијата на Авној од 43-та година. Меѓутоа ставот на Тито и на југословенското раководство дека сега не е време за поставување на тоа прашање и дека тоа прашање ќе следува да се решава по завршувањето на победоносната антифашистичка војна. И во таа смисла и токму тоа беше може би она пресудно за онај став како што беше заземен и одлуките што беа донесени на првото заседание на АСНОМ. На 2 август, на првото заседание на АСНОМ, Чучков е избран за член на Президиумот и негов втор подпредседател. Како представник од Македонија, на 30 август 1944 станал член на Националниот комитет на ослободувањето на Југославија, каде извршувал функција на повереник за земјоделие. Тука се судрил со Сретен Вукосављевиќ, Марко Вујачиќ и други представници на Српскиот и Црногорскиот политички блок околу прашањето за враќањето на српските колонисти во Македонија, протерани од бугарските власти во 1941 година. Имено со конституирањето на АСНОМ и ослободувањето на Македонија, се актуализирало и прашањето за разрешување на колонистичкиот проблем и за конечно средување на земјишно-собственичките односи во новата федерална единица. При тоа, ова прашање имаше своја позадина уште од Покраинската конференција на Комунистичката партија за Македонија од 8 септември 1940 година, кога Методија Шаторов-Шарло бараше иселување на српските колонисти од Македонија. Ваквиот став во 1944-45 го застапуваа и поголемиот дел од членовите на Президиумот на АСНОМ. Прашањето за поранешните колонисти било предмет на полемики на дел од седниците на Националниот комитет, при што Емануел Чучков се залагал за забрана на враќањето на колонистите. Во овие рамки на седницата на Националниот комитет од 17 ноември 1944 година, Чучков предложил командата на градот да прекине со издавање пропусници за Македонија, бидејќи се работи за лица кои на незаконит начин добиле земја за време на Кралска Југославија. Овој предлог на Чучков бил прифатен, а истовремено се пристапило кон барање на соодветни начини за законско разрешување и регулирање на колонистичкиот комплекс, се разбира во духот на определбите на новата држава. Истовремено, како и Ченто, Чучков во рамките на Националниот комитет барал да се размисли околу прашањето за подпаѓање на тутунот по централниот монополски систем, бидејќи за Македонија основниот приход доаѓал од производството и продажбата на тутунот. Во овие рамки Чучков се замерил со повереникот за трговија и индустрија Андрија Хебранг, но исто така и со Јосип Броз Тито. Токму Хебранг во својот извештај од 10 декември 1944 година ќе нагласи дека во самото председателство имаат влијание некои македонски националисти и сепаратисти кои немаат доверба во Националниот комитет, при што во центарот е посочен Емануел Чучков. Натаму мислам дека е важно дека повраќањето од ВИС Чучков беше избран за подпредседател и еден од главните референти на првото заседание на АСНОМ, а по заседанието од седиштето во Врановци беше испратен во Белград како представник на Македонија во тогашната привремена југословенска влада. Како представник на Македонија, тој почна да пишува во весниците во Белград, Загреб и Лјубљана на истата тема обединување на македонците, сега е моментот историски, и особено потенцираше на реакциите во Грција и на состојбите на македонците во грцкиот дел. Бранејки ги македонските позиции во сојузните органи, особено околу чувствителното прашање за враќањето на српските колонисти во Македонија, застапувајки се за обединување на Македонија, барајки по голема економска самостојност, критикувајки ја диктатурата на партијата, заедно со одделни асномски дејци, тој бил обележан како припадник на антипартиската група, автономисти и сепаратисти.
Во тие рамки, во привремената влада на Демократска Федерална Југославија, се јавиле оценките за неговите ставови како националистички, сепаратистички и антијугословенски, заради што во февруари 1946 година бил принуден да го напушти Белград. Тогаш, благодарејќи на таквите реакции, тој беше повлечен од Белград, беше прогласен како член на антипартиската група на неблагонадежници, интелектуалци, кои потоа беа распратени некои во Белград, некои потоа на Голи Оток, некои таму го завршија животот, некои се вратија по многу големи страдања. И на таков начин беше деградирана личноста на Мане Чучков, пречиси се до неговата смрт, независно што овде стана и професор на економскиот факултет, кога беше отворен. Беше основач на Танец, беше директор на библиотеката. Ама сето тоа беа минорни функции за една личност, што во тоа време беше најподготвена за решавање на македонските национални прашања, бидејќи имаше образование кое му овозможуваше да знае повеќе од другите околу него. До смртта во 1967 година бил професор на Економскиот факултет во Скопје. За жал, Мане Чучков и денеска е речиси заборавен. Неговото име вие ретко ќе го сретнете, макар што во тоа време беше меѓу првите личности во таа ослободителна фаза при основањето на македонската држава. Иако со различна политичка предисторија и идеолошка определеност, сепак во периодот на формирањето и делувањето на првиот президиум на Асном, се допираат судбините на Емануел Чучков и Кирил Петрушев. Тие и двајцата застанаа зад автономните македонски интереси, наспроти цврстата сојузна федерација. Целиот живот од малецкот кога паметам, беше врзан со нивните соништа за Македонија. И морам да признам дека бев малечка или така негде докај крајот на осмолетката, сетики верував дека татко ми е вистина информбировец, бидејќи 48-ма, после нели првата влада на Македонија, каде што татко ми беше еден од министрите и член на президиумот на Асном, пред тоа, нели, рече си половина влада отиде во аут. Ето е современо вака во аут, нели? И сетики мислев дека они настрадаа заради информбирото. И тоа ми беше многу чудно, бидејќи татко ми прво не беше член на комунистичката партија, беше невиден анархист, пријател со Павел Шатев, со Димитар Влахов, со една плејада интелектуалци, нели? И ми беше многу чудно таков племени човек, како што си го знам јас, татко ми да биде бојшевик и да биде на страната на Сталин. Кирил Петрушев е роден во Богданци, Гевгелиско, во 1895 година. Бил припадник на работничкото и комунистичкото движење и учесник во народно-слободителната борба. По Првата светска војна живеел во Бугарија како емигрант, каде бил затворен, а известно време поминал во илегалство. Тоа биле политички многу немирни времења во Бугарија, кога попадот на владата на Стамболиски и превратот на Александар Цанков во 1923 година, Бугарската комунистичка партија го подигнала септемвриското востание. Тогаш дошло и до меѓусебни пресметки помеѓу македонците во Бугарија, така што Петрушев бил принуден да се врати во кралството на Србите, Хрватите и Словенците, во чии рамки под името Јужна Србија се наоѓаше вардарскиот дел од Македонија. Соочен со тешката положба на македонскиот народ, изложен на србизација, политичко насилство и економска експлоатација, Петрушев се приклучува кон работничкото и синдикалното движење, кое особен подем ќе достигне во предвечеријето на Втората светска војна. Токму затоа, за време на Втората светска војна, бил прогонуван и затворен.
Определувајќи се за антифашизам, тој како и Ченто, Брашнаров, Соколов, Пирузе, Марковски и бројни други македонски дејци од периодот меѓу двете светски војни, се приклучува кон народно-слободителната борба. Во 1943 година станува член на АНОК и член на Иницијативниот одбор за свикување на Асном. Како член на Иницијативниот одбор за свикување на Асном, Кирил Петрушев, заедно со Методи Андонов Ченто и Емануел Чучков, пред Националниот комитет на Народното ослободување на Југославија, го поставува прашањето за обединувањето на Македонија. Тоа е времето кога течат интензивни подготовки за свикување на првото заседание на Асном, а Петрушев е избран за делегат на ова заседание. Во тие денови, тој неуморно работи на целокупната организација на заседанието, чија круна ќе биде прогласувањето на првата современа македонска држава, Демократска Федерална Македонија, на 2 август 1944 година. Во рамките на ова заседание, Кирил Петрушев е избран за член на Президиумот, а на седницата од 6 август е назначен за повереник за внатрешни работи. Кирил Петрушев, како повереник за внатрешни работи во рамките на Президиумот, носи одлуки со кои сака да ги спречи пред се нелегалните преминувања на границите на македонската држава, која на 19. ноември 1944 година конечно беше ослободена од сите окупатори. Заради заострената меѓунационална клима и појавената македонско-српска нетрпеливост околу земјишно-собственичките односи, Петрушев се залнага за непроменливост на затекнатите состојби со колонистичките имоти до конечното законско разрешување на проблемот. Согледувајќи ја сложеноста на состојбите на теренот и настојувајќи да се смират разгорените националистички страсти, Президиумот на Асном носи решение за запазување статус кво над населеничките имоти, како и решение со кое се дозволува враќање во Федерална Македонија само на протераните македонци, било од српските жандари, било од бугарските окупаторски власти. Истовремено, ова решение воспоставило привремена забрана за враќање на југословенските поданици кои живееле во Македонија до 1941 година. Будно следејќи ја ситуацијата, Кирил Петрушев ги информира членовите на Президиумот дека е се позачестено преминувањето на северната граница по нередовен, контрабанден начин на луѓе кои се со едно наполно негативно настроение спрема нашата нова држава. Овие луѓе делувале разорително, пропагирајќи дека немало ништо да остане од македонската држава, ке дошле 20.000 чиновници од Србија да ја земат власта во своји раце и така натаму. И сите нешта водеа кон тоа дека 48-та во Македонија, предпоставувам, била шанса да се расчисти со патриотите, со луѓето што сонувале, го сонувале сонот за независна Македонија. Тоа се потврдува уште повеќе со еден факт, тоа историчарите добро го знаат, од еден документ што се вели одговор на манифестот на главниот штаб, каде што ова група интелектуалци, кои што дело од нив се после и членови на Президиумот на Асном и членови на Првата македонска влада, но 48-та ќе ги зеде во темнина, тие го подпишуваат тој одговор на манифестот во кој што вела да ние ќе се бориме заедно со југословенските комунисти, нели, против фашизмот, но ние ќе се бориме за независна Македонија. Застанувајќи без одстапки на линијата на одбраната на македонските национални интереси, Кирил Петрушев бил етикетиран како автономист и сепаратист. Притоа, иако бил повереник за внатрешни работи, тој, како и Ченто, не бил информиран за ликвидациите што ги презела сојузната ОЗНА во координација со републичката ОЗНА и во спрега со Централниот комитет на КПМ, односно за масовните убиства на граѓаните во Велес и Куманово во почетокот на 1945 година. Тоа зборува дека проигословенското комунистичко крило, односно дека партиско-полициската држава, ја узурпирала легалната власт во македонската држава. Имајќи критички однос кон практиката на КПЈ, која во првите повојни години се уште не го надминала стилот на конспиративност во работата и во која доминирале недемократски методи на управување, Петрушев комуницирал со Васил Калајџиски, Петре Пируземајски, Мире Анастасов, Ацо Петровски и други македонски водечки личности, најголем дел членови на првиот Президиум на Асном,
кои сметале дека се основани дел од критиките, изнесени во писмата на Сталин и Советската комунистичка партија, Болшевици, на сметката на Централниот комитет на КПЈ. Меѓу другото, овие македонски дејци биле незадоволни од третманот на македонските интелектуалци, кои били испраќани во Белград, а на локален терен се издигнувал култот на Лазар Кулишевски, преку фалсификување на низа настани од македонската народно-ослободителна борба. Петрушев и Калајџиски исто така го критикувале експозето на Јосип Броз Тито, односно маршаловото експозе, за пренасочување на петгодишниот план, со кое се одлага градењето индустрија во Македонија, односно таа да остане аграрна сиромашна земја. Поради прифаќање на резолуцијата на Информбирото, Кирил Петрушев бил исклучен од сите функции и пензиониран. Јас како дете морам да кажам сега дека на 13 години морам да почнам да заработувам некои пари, затоа што татко ми во два наврати беше затворен, прво 48, 13 месеци, не знаевме каде, а потоа 56-та беше со едно решение, судско решение, дека се испраќа на 2-годишна поправителна работа на островот Свети Гргор. Значи, во тоа време мајка ми беше оставена без никакви средства за живот. Врз неа вршиле притисок да се откаже од татко ми, но таа, ние си ја викавме диктатура на пролетаријатот, никогаш не се откаже од него, нормално. Умира во Скопје на 2 мај 1980 година. Прекрасни луѓе кои што ете таа тој президиум на Асном и таа прва македонска влада ми се чини дека ќе остават и понатаму длабок белег во нашата историја, но тоа сето треба добро да се истражи и историчарите да го кажат својот последен збор. И евентуално државата Македонија, мојата татковина, еден ден да ги рехабилитира сите тие луѓе, знаете, од 91-ва, кога станавме независни држави, Словенија и Хрватска ги рехабилитираа жртвите на комунизмот, а кај нас се уште не. Но, ја не се чувствувам како дете на информбировец, туку сум многу горда што имав родители, особено татко ми, анархист, феноменален анархист и голем сонувач за наша Македонија. Меѓу членовите на првиот президиум на Асном, кои беа отстранети од политичката сцена заради приврзаноста кон Советскиот сојуз и нивниот интернационализам, спаѓа и Богоја Фотев, македонски револуционер, државник, носител на партизанска споменица 1941, член на президиумот на Асном и прв повереник за финансии. Богоја Фотев е роден на 14 август 1900 година во селото Герман, Егејска Македонија. Како син на преспанскиот војвода Наум Фотев Геровски, член на ТМРО и учесник во Илинденското востание, Богоја Фотев од раното детство бил задоен со револуционерни идеи. По задушувањето на Илинденското востание во 1903 година, татко му Наум емигрира во САД, но веќе во 1904 година се вратил во родното место. Во 1924 година, тешката економска состојба која владее во поделената Македонија, ќе го натера Фотев да замине на печалба во САД. За време на престојот во ветената земја, го чувствува тешкиот печалбарски живот и како работник во фабрика за автомобили, се буди неговиот револуционерен дух, што го доближува до работничкото движење. Но набрзо се враќа во Македонија и се вклучува во работничкото и подосно во комунистичкото движење. Во 1936 година станува активист на македонскиот народен покрет, значи движење антифашистичко демократско за афирмација на македонската национална свес, историја и јазик, а некаде кон крајот на 30-тите години ја формира и првата партиска организација во Битола, значи станува активен, односно се вклучува во редовите на комунистичката партија.
Како тако во 1940 година е затворен во затворот Сремска Митровица и таму го ја дочекува Втората светска војна, односно нападот на силите на Оската на Југославија. На 22 август 1941 година со една група македонски комунисти од овој затвор, меѓу кои нели Орце Николов и други македонски комунисти, тргнува и се враќа кон Македонија. Но тука на два пати е уапсен од бугарските власти и еден период е во затвор во Бугарија. Од Бугарија Фотев се враќа кон крајот на 43-та и набргу заминува во партизани, пристапувајќи на првата македонско-косовска ударна бригада. По неколку месечниот престој во главниот штаб на Народно-ослободителната војска и партизанските одреди на Македонија, како истакнат борец, Богоја Фотев бил предложен за делегат на АСНОМ, како представник од Битолскиот и Мариовскиот реон. На 2 август 1944 година бил избран за член на Президиумот на АСНОМ, а на 6 август назначен за повереник за финансии. Понатаму на второто заседание на АСНОМ, значи тоа 28 до 30 декември 44 година, е избран за повереник за земјоделие. Ова работа тој ќе ја врши со и ќе обавува со голем жар, бидејќи ова е период кога во Македонија од поради воените разорнувања, реквизиција од окупаторските режими и така натаму, посто владе глад, луѓето немат основни прехранбени продукти и обстојувањето на државата, екзистенцијата на народот била врзена со обавување на земјоделските работи, со проледната сеидба, со жетвите, вршитбите и така натаму, така што во овој прв период Богоја Фотев е неуморен на терен, постојано агитира да се извршат сите земјоделски работи за да се обезбеди храна за непроизводното земјоделско население, за војската, за градското население и така натаму. Исто така е овој период во кој се почнува се спроведува и аграрната реформа и колонизација во Македонија, односно се врши една поправена аграрна реформа со која на македонскиот селанец му се доделува парче земја, бидејќи во предходните режими и бугарскиот и предходно српскиот режим земјата ја употребувале за уцена на македонскиот селанец, односно ја користиле како оружје во неговата денационализација и асимилација. Значи тука Богоја Фотев одиграл извонредна улога. По изборот за член на Президиумот, Богоја Фотев меѓу членовите на Централниот комитет покренал едно мошно и деликатно прашање, кое се однесувало на неговата внука Лена Стојчевска, убиена бремена, по налог на Цветко Узуновски Абаз. Упорноста со која барал од Лазар Колишевски, Кирил Милјовски, Љупчо Арсов и бројни одговорни лица да се расветли убиството на храбрата партизанка Лена, која наводно била убиена заради незината колебливост, предизвикало негодување и тој бил советуван да го заборави целиот случај. Првата работа заради која Богоја Фотев фанал во немилост кај тогашните власти, особено кај Цветко Зуновски Абас, која раководи УДБА во овој период, е тоа што го покренало прашањето за смртта на Лена Стојчевска, која била негова внука, бидејќи таа била убиена по налог на Цветко Зуновски Абас и целата таа афера, политбирото на комунистичката партија, Лазар Колисевски, Лјупчо Арсов, Страхо Гиговач и другите дејци од политбирото сакале да ја прикријат и едноставно му кажале на Богоја Фотев да ја заборави целата таа работа и да не го испитува случајот на убиството на неговата внука, која исто така била партизанка, учесник во Народно-ослободителната борба. Единствено Петре Пирузе се огласил да ја испита таа работа, но тоа подоцна било исто така еден плюс во дисквалификацијата и на Петре Пирузе Мајски. Јонче Фотев, синот на Богоја, кој е еден од голоточките затвореници, објаснува дека татко му го прифатил одговорот на Колишевски како директива на партијата, дека на случајот Абас и Лена треба да му се стави крај, односно да се заборави. Како повереник за финансии, Богоја Фотев се грижел за првата македонска државна каса, која истовремено представувала државен трезор и зародиш на Народната банка на Македонија. Со појавата на динарите во 1944 година, на првите книжни пари за прв пат се појавува и името на Македонија на кирилица, со што се поставуваат темелите на финансискиот како дел на државноправниот суверенитет на Македонија. На второто заседание на АСНОМ, одржано од 28 до 30 декември 1944 година, Богоја Фотев бил избран за повереник за земјоделство.
во услови на оштетено земјоделство, недостаток на основни прехранбени производи, несредени земјишно-собственички односи. Тоа била многу значајна и тешка задача која ФОТЕФ ја извршувал крајно одговорно. На третото заседание на АСНОМ, одржано од 14. до 16. април 1945 година, ФОТЕФ бил избран за член на Президиумот на Народното собрание на Македонија, а под ставката на Методи Андонов Ченто, во пролетта 1946 година, ја извршувал и функцијата председател. По залудното барање правда околу случајот на Лена Стојчевска, ФОТЕФ бил особено вознемирен од монтираниот процес против Методи Андонов Ченто, за кој целата вистина ќе ја осознае многу подоцна. На функцијата председател на Президиумот на Народното собрание останува до декември 1950 година, кога паѓа во немилост кај своите сопартици. Тоа е всушност третиот и секако најсилен потрес во неговата државно-политичка кариера. Бил испитуван пред Политбирото на Централниот комитет на КПМ, со кој раководел секретарот Лазар Колишевски, и подоцна пред членовите Видоје Смилевски и Крсте Црвенковски, како членови на Централниот комитет. Иако Колишевски јавно покажал толерантност во случајот со Богоја ФОТЕФ, машинеријата за неговото политичко дисквалификување веќе била покрената. Сето тоа кај него создало една огромна конфузија, една огромна несигурност. Биле уапсени неговиот брат, неговиот син одведени на Голи оток, исто така неговиот шура бил одведен на Голи оток. 3-4 личности од неговото семејство веќе биле одведени на обштествено превоспитување на Голи оток. Сето тоа многу трауматски делувало на Богоја ФОТЕФ, кој пробал да се самоубие, но бидејќи тоа самоубиство било неуспешно, едноставно му било советувано да се повлече и повеќе да биде ставен, односно заборавен Богоја ФОТЕФ. На почетокот на 1951 година, со сопругата се враќа во селото Бистрица, на својот имот и работи како земјоделец. Но што е интересно за Богоја ФОТЕФ е тоа што тој до крајот на животот останува комунист интернационалист. Влюбен во Советскиот сојуз, влюбен во Ленин, значи тој припаѓал на тој ков комунисти кои се во периодот меѓу двете светски војни се формирале со духот на коминтерната, со љубов кон Советскиот сојуз, луѓе кои не можеле во тие преломни години на судирост на информбирото едноставно да се прекршат и да кажат да, јас до вчера викав да живе Советскиот сојуз и оде во борба да се борам за комунизмот и за интернационализмот, а сега наеднаш треба да кажам дека Советскиот сојуз и Сталин се моите непријатели. Значи тој до крај, иако никогаш не бил нити советски агент, нити лично поврзан со Советскиот сојуз по ниједна основ, тој до крајот останува влюбеник во Советскиот сојуз и комунист интернационалист. Умира на 27. јануари 1993 година во селото Бистрица, Битолско. Во проследувањето на овие трагични историски случувања, со бројни контроверзи, противречности во оценките за неговата улога и трагиката на неговото животно обстојување, се одделува личноста на Венко Марковски. Роден во Скопје во 1915 година, како Велјан Венјамин Миланов Тошев, основно и средно образование завршува во родниот град, а славјанска филологија на Универзитетот Свети Климент Охридски во Софија. Нема сумнение дека Венко Марковски е најзначајната поетска фигура во македонската литературна историја меѓу двете светски војни, покрај Кочо Рацин, затоа што тој прв почна да пишува, па и да објавува на македонски јазик стихови, напишани на родниот свој мајчин јазик. Почнува да пишува од 29-та година, барем колку што знаеме, а такви стихови веќе имаме, цели стиходборви. И до 35-та година состави цел зборник, што неодамна го пронајде Виктор Габер и интегрално го објави, каде што има голем број песни, стиходворби, поеми, драмски состави, сите посветени на Велешанката Марија, во која тој се влюбил во тоа време, како млад човек,
Во време кога тој беше во немилост, наскоро по затворањето 34-та година, по убиството на српскиот крал, тој беше затворен и лежеше затвор околу еден месец. Отиде во Велес кај свои луѓе и таму состави цел зборник на македонски убав јазик. Младите прогресивни сили од цела Македонија ги учеле најзуст патриотските стихови за Илинден, напишани од Венко Марковски на македонски јазик. Заради неговите антифашистички определби, за време на Втората светска војна, е затворен во затворот Еничој. Венко Марковски во целото тоа време беше знамето на македонската нација и македонскиот јазик. За него Тодор Павлов напиша и објави во Софија цела книга и го прогласи како голем светски поет. Во тоа време тој објави повеќе сонетни венци. Тој пишуваше главно на македонски, но можеше и пишуваше и на бугарски јазик. Да речеме, тој уште тука во Скопје напиша неколку сонетни венци на бугарски јазик, па за Данте Алигери го објави во Софија веднаш по своето пристигнување по бегството во Скопје. Значи, една личност што живееше со македонскиот јазик, македонската литература и македонската национална посебност. Благодарејќи на тоа, тој беше интерниран за време на окупацијата на овој дел. Во Софија беше затворен и испратен во логор, каде што напиша целата книга Роби ја состави таму, како и други своји стихови. Оттаму го извлекуваат Кузман Јосифовски Питу и Петре Богданов Кочко, така што веќе од август 1943 година е вклучен за член на главниот штаб на Народно-слободителната војска и партизанските одреди на Македонија. Непосредно пред одржување на првото заседание на АСНОМ, општо е познато во историјата дека Венко Марковски во 1943 година се приклучува на партизанските единици од Софија, од Бугарија, заедно со своето семејство, со својата сопруга Филимена и со малиот син Миле влегуваат во партизани. Нешто што не се знаеше во јавноста и не е толку истражено и пред се презентирано е тоа што Венко Марковски при првото доаѓање во партизани ќе го побара неговиот пријател Кочо Рацин, кој што веќе е мртов. Бил член на иницијативниот одбор за свикување на АСНОМ, делегат на второто заседание на АВНОЙ, делегат на првото заседание на АСНОМ, каде е избран и за член на неговиот президиум. Иако морам да констатирам дека неговата улога и неговото име во АСНОМ и во АСНОМските документи се споменува многу малку, како еден од подписниците на документите, и стои Венко Марковски, поет од Скопје. Она што е интересно е неговата улога во формирањето на македонската азбука и на македонскиот правопис, кое што нешто е круцијално за неговиот живот, практично за неговата иднина и она што ќе значи судбина на овој македонски поет. Неговата судбина беше определена од турбуленциите на времето, исполнето со пресвртните мигови на борбата за слобода и државност, кога по создавањето на Демократска Федерална Македонија, македонскиот народ се најде приклештен помеѓу реалноста и желбите. Венко Марковски во првото заседание на АСНОМ, како што споменав, учествува во трите комисии кои што работат за на еден начин устеличување на и формирање на македонската азбука и македонскиот правопис. Меѓутоа, битката не е извојувана во целост, затоа што Венко Марковски сепак припаѓа на она фела на луѓе кои што на еден начин поминала преку софиските институции и на еден начин кој што има голема поддршка во Бугарија, како и останатите членови од македонското револуционерно движење. Пред се тука се Димитар Влахов, Павел Шатев. Во севкупноста на таквите стремежи,
Венко се определи за промакедонската струја, чии припадници, заради пројавениот автономизам и сепаратизам, беа ставени на осуденичка клупа на 21. март 1945. година, на состанокот на Политбирото на Централниот комитет на КПЈ. Тоа е моментот кога започна партиската хајка против Венко Марковски, заедно со повеќе етикетирани стомисленици од редовите на Президиумот на Асном и Асномски дејци. Ако ги разгледаме, непосредно по првото заседание на Асном, говорите на Јосип Броз Тито и на Лазар Колишевски, по однос па и на Светозар Вукманович Темпо, по однос на македонското прашање, недвосмислено и јасно стои политиката дека македонскиот народ треба целосно да се обедини во една држава заедно со своите браќа македонци од Пиринскиот дел на Македонија и од Егејскиот дел на Македонија. Таквите ставови провејуваат во сите говори на властите од Белград и од Скопје. Меѓутоа, што се случува? Тоа е еден вид на трик политика која што се игра со цел да се фатат оние деци од македонското револуционерно движење кои што имаат некаква подкрепа од други држави или пред се од Бугарија. Политиката на Југославија кон Бугарија беше со едно секогаш, не би рекол подценувачко гледање, меѓутоа секогаш предпазливо гледање. Особено затоа што се работеше за интелектуалци, деци кои што во Македонија имаа многу големо влијание. Особено Димитар Влахов, тука е Павел Шатев, тука е Панко Брашнаров, па и случаевите што се случија со Методија Андонов Ченто, кој нагласуваа тука и се разбира врвот е Венко Марковски. Во многустраната активност на македонските асномски дејци, во поставувањето на темелите на македонската државност, особено место заземаше кодифицирањето на македонскиот литературен јазик и правопис. Токму во рамките на работата на комисиите за македонската азбука и правопис, настанува повидлив судир на Марковски со официјалната тврда проигословенска струја во Македонија. Венко Марковски во оваа комисија нема да се согласи со голем број од решенијата и иако според него војната ќе биде извојувана со што ќе биде дозволено буквата Р голем да биде влезена во македонскиот правопис и македонската азбука, зашто стрикно од Белград по наредба на Централниот комитет на Комунистичка партија на Југославија, значи таквата одлука ќе биде поништена, зашто кај Венко Марковски веќе се јавува сумнеш за една србизација на македонската азбука, за србизација на македонската култура и на македонското општество. Таквиот став тој ќе го носи до крајот на својот живот. Во 1945 година, Венко Марковски го објавил својот автобиографски роман во стихови, Климе, кој поминал речиси незабележано во македонската јавност. Иако на делото му припишувале слаб уметнички квалитет, сепак, земајки ги предвид околностите, станува сосема јасно дека квалитетот на делото бил ирелевантен во однос на политичката позиција на авторот. Со ваквиот однос кон неговото дело започнала отворената дисквалификација на Венко Марковски на македонската политичка и културна сцена. И следните дела на Марковски наишле на крајно лоши оценки, кои тој ги сватил како зацкриен политички напад врз неговиот творечки интегритет, бидејќи во меѓувреме бил партиски казнет, а наскоро и исклучен од редовите на КПМ. Ако сакате да ликвидирате еден уметник, еден поет, потребно е само да му го земете перото или да му ја земете четката. Тоа е сосема доволно и вие веќе сте ја направиле целта. И токму решението на властите во Скопје и во Белград ќе биде во таа насока, да му се одземе перото на Венко Марковски. И тоа ќе се случи. Имено во 1946-47 година Венко Марковски иницијатор за формирање на Сдруженијето на уметници во Македонија. И тоа е практично негов прв председател. Во 47 година е формирано и Друштвото на писатели на Македонија како огранок. Веќе председател на Друштвото на писатели е Блаже Коневски, а секретар е Димитар Митрев, најжестокиот критичар против Венко Марковски. И тука ќе се осуети веќе политиката на власта за негово странување од сите обшествени функции и обшествени деанија. Имено во 1947 година ќе му биде практично ќе биде избркан од редакцијата на весникот Нов ден, кој што е еден од основоположниците, а токму оние кои што ќе го направат тоа се сопругата на Лазар Колишевски, Лилјана Чаловска, особено нејзиниот брат Митко Чаловски, кој што ќе биде и еден дипломат на СФРЈ. По 1948 година, по судбинската резолуција на Информбирото, во безмилосната пресметка на режимот, со сите оние кои носеле некаков атрибут на советски или сталинови симпатизери, Венко Марковски бил ставен во врвот на државните непријатели.
Во 49-та година следи првото затворење на Венко Марковски како човек кој напишал стихови за Сталин, кој е воспевал Октомвриската револуција, Советскиот сојуз, Сталин и така натаму, а во овој период на судирот на Југославија со Омфербирото, таков еден поет секако дека требало да биде санкциониран. Но не е причина неговата поезија или неговите симпатии кон Сталин и Советскиот сојуз. Причината лежи во неговото припадност во групата на автономисти и сепаратисти кои требаше да бидат политички дисквалификувани и за кои уште во на 21. март 45. година Политбирото Југословенско донесе една одлука дека тие еден по еден треба да бидат елиминирани и да бидат едноставно девалвирани и дисквалификувани во собствената средина, онаму каде што делуваат, и во очите на македонскиот народ да бидат не национални дејци и патриоти, туку предавници на Југословенството, на комунизмот, на револуцијата и така натаму, во што доста успешно ја извршија работата органите на УЗНА и, потоа на УДБА, нели, после 46-та година. Во неговиот случај, УДБА применила најрафиниран психолошки терор. Ги затвориле не само членовите на неговото најтесно семејство, туку и по големиот број, повеќе од 20 негови блиски и подалечни роднини. Притоа се изживувале на тој начин, што му раскажувале за маките што членовите на неговото семејство и роднините ги трпат поради неговата тврдокорност. Се кренала голема прашина. Неговиот случај стигнал и до Обединетите нации, така што заради надворешно политичкиот притисок било слободен. Но властите издействувале, и тоа според исказите на снаата на Венко Марковски, кажува Александра Марковска, дека со вперен пиштол во главата Венко Марковски бил принуден да потпише една покајничка изјава која е објавена во Нова Македонија, и таа покајничка изјава тој кажува за себе дека е крив, се огрешил партијата и така натаму, за оние кои го затворили, го малтретирале во затвор, да имат оправдување пред јавноста зошто ете бил затворен тој голем македонски патриот и поет каков што беше Венко Марковски. Во општата клима на прогони, притаен молк, страф и неснаоѓање на повеќето творци, крајно смело и самоубиствено, одекнале со гледбите за целокупниот абсурд на диктатурата во годините на судирот со Информбирото и недопирливиот култ на Јосип Броз, што во 1955 година Венко Марковски ги објавува ни страниците на својот труд, Современи парадокси, пишува на српско-хрватски јазик. Шиканиран, бришен, држен во изолација, тој меѓу првите се осмелил да ја симне политичката маска на Јосип Броз Тито, обвинувајќи ги врвните југословенски раководители за нивните репресивни методи на владење и за предавството на делото на социализмот. Во ова дело Современи парадокси тој го оцрнува, односно го демистифицира тој режим на терор на Јосип Броз Тито. Значи, прв човек кој симнува маската на Јосип Броз Тито. Тоа страшно било еден ерес во тој период да се напише на таква книга која за Тито и за неговиот режим, мислам, ги кажува најпогрдните зборови, всушност, која ќе се чита таа поема. Заедно со Венко Марковски во 55-та година заради оваа поема беше суден и композиторот Кирил Македонски и поетот, односно писател Душко Наневски, кои целиот живот ќе имаат последици од ова судење. Но Венко Марковски во 56-та година е одведен на обштествено преуспитување на Голи Оток, каде останува до 61-та година. Здравјето му било крајно нарушено. Го губел и видот. Токму тоа им послужило на властите како алиби да му издадат пасош и да го испратат надвор од Југославија, со предупредување да не се враќа назад. На македонските партиско-полициски структури им бил потребен предавник на македонштината, за да ја оправдаат репресијата на која бил изложен, а на другите им бил потребен приврзаник на бугарштината, за да го докажуваат бугарскиот произнес на македонскиот народ. Тој вистина беше со едно изострено антисрпско чувство, бидејќи го гонеа во бивша Југославија, го затвараа, и во Бугарија му овозможија таму привремено да го примат, и тој имаше еден таков одвоен став спрема се српско. Го прифаќаат бугарите
и го венчува со слава на еден опеан бугарски поет, академик и така натаму, но цело тоа повеќе личи на една фарса, отколку на една реалност и вистина, бидејќи тој нонстоп бил следен од полицијата, му дали шофер од безбедноста, кој бил специјално да го следи секој некој чекор, фактички, тој бил однесен во една вила во која бил во еден кафес, да се каже, е дно, ете, пред македонската јавност, на бугарската политика и послужил Велко Марковски во докажување дека македонците се бугари, а пак македонците од друга страна си нашле оправдање, односно македонските овде власти, политичко и полициски власти си нашле оправдување, ете, зошто ние го малтретиравме тој човек би заради неговиот бугарски произнос, што воопшто не е точно, бидејќи и пред смртта и до смртта и неговите најблиски на Венко, посебно неговата сестра, кажуваше дека тој и пред својата смрт и кажал, јас сум македонец, се чувствувам македонец и никогаш не сум се чувствувал за бугарин. И има средба со Венко Марковски окружен со големи македонски дејци и бугарски дејци, во кои се разбира се изгушкавме и по долг разговор тој ме убедуваше дека тој е македонски поет, дека тој си останува македонски поет и дека ќе се врати во Македонија. Абе, како бе, Венко, ќе се вратиш? Викам, тука си врзан за казанот. Еве, почна да објавуваш веќе и книги тука. Не, рече, јас само на македонски. И вистина тогаш, поемата што овде не сакаа да му објават за земјотресот, таму му е објавија на македонски јазик во едно бугарско списание. Ама, му објавија една голема книга, зборник, епопејата, во која има, му викам, па таму пишуваш българи. Не, речи, тоа е уште во Скопје така напишано. Бе, како во Скопје ги имам сите твои стихови? Така што човекот во тоа време се уште беше со намера дека привремено само престојува во Бугарија и дека ќе се врати назад. Умира во Софија на 7 јануари 1988 година. Не бил погребан во алејата на бугарските великани, туку по собствена желба е погребан како обичен граѓанин. Така завршува животот на еден македонски поет и револуционер. Човек кој се вдахновувал со светската револуција од Великиот Октомври, кој пишувал на повеќе словенски јазици, кој влезе во македонската историја со првите стихови напишани на својот македонски јазик, но кој неславно беше испратен на пат без враќање во соседна Бугарија, да пропадне во вртлогот на политиката на балканизацијата, јавно да се декларира и да биде она во која интимно не верувал, да биде исфабрикуван според потребите на македонските и бугарските сили за внатрешна безбедност. За среќа или несреќа, историјата е чуден судија. Суди со задоцнување, но секој го добива своето место. Така, јасномските дејци во едно време преполно со идеологизацији, наметнување на класното над националното, југословенството над македонштината, го понесоа крстот на поделена судбина. Едните останаа на браникот искован во слоганот Тито Лазо, и како догматски верници и спроведувачи на Титовата југословенска политика, до крајот на животот беа привилегирани функционери. Другите, кои јуришаа наспроти ветерот, кои не се помируваа со положбата на Македонија во Федерацијата, кои наспроти колективниот ум имаа индивидуални ставови по однос на македонското национално прашање и уредувањето на државата, беа изложени на репресија, затворани и деградирани, за на крајот во долгиот историски процес, во суверена Република Македонија, историјата да пресуди во нивно име.